Давид, да ти посакам добре дојде за прв пат во Хајп Македонија. Чест ми е што ти имам како гостин. Ми кажа дека си имал снимање некој денеска, па кажи ми како си, дали си уморен? Не сум, би сакал да ги поздравам сите оние кои што не гледаат, да и посакам добре дојде во Македонија на Хајп телевизија. Мило ми е што се ствараат некои нови медиуми и нови платформи каде што имаме можност да се рекламираме, презентираме и се она што ново го твориме да го презентираме до публиката. Се чувствувам одлично. Не сум нешто спектакуларно уморен, сакам овој период да го проживеам максимално свесно, да стварам некои нови спомени, да кажам, од тој процес предконцертен и се надевам ќе ги искористам максимално. Така е. Би сакала да те прашам за твоите почетоци. Првин, настапуваш на Златно Славеќе на 12 години. Дали тогаш започнува твојот музички пат и дали тогаш свати дека ќе бидеш пејач или пак многу порано? Морам да ги поздравам сите златни славејчиња, да ги поздравам сите оние кои што биле, кои се златни славејчиња и оние кои ќе бидат, да ги поттикнам и охрабрам да се пријават на аудиција на Златно Славеќе, затоа што навистина на Македонија и на славеќето му се потребни таленти. Многу од најголемите македонски звезди биле дел од Златното Славеќе. Ке кажам, мило ми е што можам да кажам дека моите почетоци се токму од Златното Славеќе и на некој начин уште од тогаш знаев и чувствував дека музиката е мојот повик, можеби малце порано, затоа што ќе кажам, кога бев основно училиште, уште во прво одделение пеев на патрониот празник и уште тогаш некако се чувствуваше дека постои некоја мисија, некој повик дека еден ден ќе се бавам со музика. Така, и не си погрешил, односно твојата интуиција не погрешила. Сметам дека секој еден од нас е створен за нешто, дека секој од нас има некој свој повик и сметам дека треба да го слушне и да го следи. Ти си на релација Скопје-Загреб, односно живееш и работиш во Загреб. Што беше пресудно да го направиш тој чекор кон твојата меѓународна кариера и дали некогаш се покаја за тоа? Па ќе кажам дека мојата релација е Скопје, Белград, Загреб, низ целиот Балкан. Живеам напоредно и во Скопје и во Загреб, работам и на тој балканскиот пазар и во Македонија, творам и на тој хрватско-српски или српско-хрватски јазик и на македонски, така да мило ми е што имам можност да го ширам се она што е македонско и надвор од границите на Македонија и се трудам да го правам тоа што е можно подобро. Што изгуби, а што доби со тоа што ја напушти на некој начин Македонија? Па ќе кажам дека не жалам за ниедна одлука досега која што сум ја направил, затоа што сметам повторно ќе се навратам малку назад на претходното прашање. Секој од нас има некој повик, секој од нас има некоја своја судбина и некоја своја предодредба за која што е створен, така да што сум добил, што сум изгубил. Па во музиката не ги мерам така работите. Сметам дека многу сум научил, токму така, сметам дека многу сум научил, имам привилегија да соработувам со најдобрите балкански продуценти, автори, композитори, текстописци. Сум имал можност да настапувам со едни од најголемите балкански звезди, со Нина Бадрич, Петар Граша, Весна Писаровиќ, Тони Цетински, Парни Ваљак. Така да сум научил и сум учел многу и се уште учам многу. Ги спомена јавните личности од Балканот, па дали можеш да ни кажеш со која јавна личност си имал најлесна соработка, која е најтежок за соработка? Па не би сакал да навлегувам во детали. Секоја една индивидуа, поготово во музичкиот свет, има некој свој потпис, некој свој однос, така да досега сум имал навистина пријатни соработки и би сакал така да остане. Колку ти е важно да ја представуваш Македонија надвор и дали некогаш се почувствувал дека си повеќе ценет надвор отколку дома? Мене ми е мило што имам можност да ја представувам Македонија и надвор од нејзините граници и нема да кажам каде ме ценела публиката повеќе. Јас сметам дека публиката со причина некому дава доверба или не му дава доверба. Јас сметам дека имав огромна должност да ја добијам довербата од македонската публика, така да не би сакал да ја делам
ја сепарирам таа балканска и македонската публика, затоа што сметам дека имаме должност како изведувачи, како уметници да твориме квалитетни дела и со квалитет да ја придобиеме довербата на публиката. Во овој случај на македонската публика. Така е. Мојата Македонија, твојот најпрепознатлив печат, која ја објави додека живееше во Хрватска. Дали дистанцата направи повеќе да ја почувствуваш татковината и колку носталгија има во таа песна? Па само јас си знам со колку солзи сум ја платил таа песна и знам што проживував кога прв пат ја слушнав на радио. Бев во својот автомобил пред својата зграда кога ја слушав најавата за прв пат на мојата Македонија на радио Бубамара и кога прв пат таа песна беше пуштена во етерот, почувствував имав некоја слика како да еден бел гулаб кој што долго време го држав само за себе полета негде. И навистина многу емоции ми беа измешани. Некако си реков, сега си слободна, сега летај, сега обиколи го светот, допри до секој еден македонец кој што живее и надвор од границите на Македонија и потсети ги луѓето да не забораваат кои сме и што сме и од каде доаѓаме. Така, јас мислам дека нема македонец кој ја нема почувствувано таа песна. Текстот на песната е твое лично дело, дали ја напиша како артист или како човек на кој што му не достига дом? Па ќе кажам дека и музиката и текстот се напишани како една душа, како еден обичен човек кој што тагува и пати за својот роден крај. Навистина, песната е едно невино катче каде што прибегнав и емотивно се оголив. Навистина, таа песна не е размислувана, затоа што во тоа време некако не беше модерно да се пишуваат ново компонирани македонски песни во кои што се опејува Македонија, така да без многу размислувања ја снимивме и ја пуштивме мојата Македонија и ете, ми направи навистина голема промена во животот. Така. Твојот албум "Слушај животот што диктира" го опишуваат како личен дневник. Која песна најмногу те опишува и зошто? Неодамна го слушнав ово прашање и ќе кажам дека секоја песна ме осликува на еден начин и доколку би требало да одберам една, не би можел. Би можел да кажам дека целиот албум, всушност овој албум, може да биде едно осликување на скоро се она што јас сум. Значи точно е тоа дека е личен дневник твој. Токму така, секоја приказна, секоја песна е една моја лична сторија во која што сум учествувал директно или индиректно и се тоа што сум го преживувал го напишав во музика и во стих. Давид, твојот прв солистички концерт е задутре, односно на 19 март. Дали си возбуден и зошто токму сега го одбра? Па чувствувам некој хајп, морам да кажам, затоа што минатата година одработивме некои 70 концерти ширум Балканот, 70 настапи, но овој е прв од ваков тип, каде што комплетно цел концерт ќе се пеат мои композиции од мојата дискографија и посебно ми е мило и драго што сум дома, што мојот прв солистички концерт е дома во Македонија, во Скопје и сето тоа носи една поинаква одговорност, една поинаква енергија. Возбуден сум, навистина позитивно и едва и чекам да застанам на сцената и се она што носам во себе да го поклонам на публиката. Сигурно и публиката едва и чека. Дали го доживуваш како круна на досега сработеното или пак како нешто за нов почеток? Па би ги споил двете работи во едно доколку може. Да, на некој начин е една круна за мојата досегашна 10-годишна кариера. Од друга страна сметам дека еден почеток на се оно што доаѓа, дека се надевам и верувам дека по овој концерт ќе се слушате на низа концерти низ целата Македонија, затоа и насловот на овој концерт е Мојата Македонија. Така да јас се радувам за овој концерт и за се оно што доаѓа по овој концерт. Што ќе има можност публиката да види што досега не видела од тебе? Па ќе кажам дека овој концерт ќе биде полн со музика и со емоција, па се останато не би сакал да го откривам. Уште малку карти се останати, можете да ги купите на tix.mk, така да ве повикувам да
да бидете дел од мојот концерт, да ме поддржите затоа што ми треба една поддршка на самиот мој почеток на таа концертна приказна во Македонија, така да она што можам јас да го ветам како оној кој што ќе музицира за вас, дека ќе го оставам срцето на сцена. Сигурно сум во тоа. Дали имаш трема или пак после толку овие години сцената ти е како дом веќе? Па морам да кажам дека се чувствувам како дома од многу одамна. Од многу одамна имам една позитивна возбуда, дури не можам да ја крстам трема, затоа што едва и чекам да почне концертот и тоа што сме го работеле годиниве во студио, конечно го изведеме во живо. Дали си горд на Давид од почетокот на кариерата и што би му кажал на тој Давид сега? Па не би сакал да го карактеризирам тоа како гордост, како горд. Би сакал да кажам дека задоволен сум за некои работи, среќен сум со некои работи кои што се случуваат, среќен сум во кој смер се движи музиката која што ја работиме, ја творам, ја пишувам и сите оние кои што соработуваат со мене. Што би му кажал на младиот Давид? Па ништо посебно, затоа што гледајки досега тој млад Давид не се откажал. Јас сум тука, веќе 10 години сум присутен, секако во животот имало и успони и падови и добри песни кои што поминувале и песни кои што не поминувале, но тоа е животот. Едноставно не можеме секогаш да очекуваме најдобро и мораме да ја прифатиме реалноста, така е. И за крај што следно може да очекува публиката од тебе? Многу нови песни, трет албум наскоро. Јас се надевам подоста нови концерти низ целата Македонија и можам само да кажам дека не очекува доста музика. Ти благодарам, Давид, уште еднаш што одвои време за Хајп Македонија и за овој прекрасен разговор. Благодарам и вам на поддршката, навистина ве охрабрувам да и вие продолжите успешно со она што го работите. Ви благодарам на поддршката и се надам дека се гледаме на 19 март. Драги луѓе, јас сум Давид Темелков, а вие гледате Хајп ТВ Македонија.